Да ви каже сега дедо, ја знаете онаа познатата реченица од сите приказни за мали деца, кога на крајот се вели и така принцот и принцезата си живеа среќно до крајот на животот. Па бидејќи и овој наш живот е бајка, прекрасен љубав, полн со ликови како од приказните, нормално тука не исклучувајќи ги вештирките, монструмите, змеовите, канибалите, бабарогите и другите битанги, нели како од приказните, би било интересно како би звучеле краевите на приказните за нашите познати политичари. Еве, на пример, за Зоки, таа би завршувала вака. И така Зоки си лажеше среќно до крајот на својот живот. За Шилегов, на пример, би завршила вака. И така си пиеше среќно до крајот на животот. За Оливер Спасовски, на пример, би завршила вака. И така Оливер среќно си издаваше пасоши на наркодилери до крајот на животот. За Али Ахмети, и така си живееше среќно во власта до крајот на животот, а и потоа во другиот живот. За Мицковски би звучал крајот вака. И така си калкулираше среќно до крајот на својот живот. За Зијадин Села, и така си дремеше во опозиција среќно до крајот на животот. За Пендаровски, и така љубави наш се одсели и живееше среќно до крајот на својот живот, иако беше бивши председател, но беше среќен зашто чуваше стока. За Апасиев, и така среќно се возеше во Алфа Ромео до крајот на животот и бесеше и стрелаше като Робеспиер. За една амбасада вака би завршила приказната. И така, од таа амбасада си не дупеа среќно до крајот на животот, нормално додека постоеше земјата. За ЕУ, и така, и тие си не дупеа среќно до крајот на своето постоење, што значи сепак не го јадевме многу. За Бугарија, и така мислеа бугарите дека не дупат среќно, додека не остана ниеден бугарин, зашто ние ги фативме на кондиција. И за македонците, и така си се дупевме среќно у мозок и на други места едни на други, додека од газ не ни влезе во глава, ама тогаш беше доцна, немаше ништо на земјата, астероидот само што беше мавнал и не остана ништо. И еве една позитивна за крај. За македонската фудбалска репрезентација, бајката би завршила вака. И си живеа среќно до крајот на животот, знаејќи дека веќе никој никогаш не ја победил Германија дома. А сега, против хипертензија, малку поезија за добра ноќ. Кој ќе паднеме од власт. Кој ќе паднеме од власт, никој нема да ни пушта пораки за нова година. Кој ќе паднеме од власт, месарот наместо телешко ќе ни спакува говецко. Кој ќе паднеме од власт, на улица ќе бегаат од нас како од мрднати. Кој ќе паднеме од власт, ќе не гледаат ко шугави или дртнати. Кој ќе паднеме од власт, конобарите ќе ни плукаат во салатата и ќе ни се мочаат во жтата. Кој ќе паднеме од власт на регистрација, никој нема да забележи дека не ни кочи колата. Кој ќе паднеме од власт, никој ќе нема цигари да ни донесе. Жените ќе не остават, децата ќе не заборават, комшиите од нас ќе бегаат кога ќе паднеме од власт. Кога ќе паднеме од власт, нема да имаме джандари, нема да имаме суди, нема да имаме криминалци да не чуваат, да се сликаат со нас, како кога бевме на власт. И сите ќе сакаат да не напупат кој ќе паднеме од власт, ќе сакаат да ни го бапнат со сласт, да ни ги земат парите и швалерките, да ни ги конфискуваат зградите, да ни ги соблечат тренерките, панталоните, гачите, да ни се изживуваат силно кој што се изживувавме ние. Сите ќе сакаат, да, но кога ќе паднеме од власт, ќе биде гъс преку глава. Ќе викаме, Кале, не давај, а на Кале Стојко не му чуе. Земаат ново дете маме да ни расплаче, да не тепа, а да не ни дава да плачеме, кој ќе паднеме од власт. А ќе паднеме од власт, зашто власта не е наша крава, зашто народ зима и народ ја дава, зашто куче машто јаде на крај стапот го јаде, така тоа бива, кога голем залет земаш, а кратка писта имаш. Кога ќе паднеме од власт, колку заебано ќе биде.